поне времето е нормализирана, градот е повторно ставен во нормално функционирање од сообраќајници до се останато се во моментов останати објекти подруми кои што се под вода и кои што можеме да помогнеме со помпи ги дозавршуваме како поплавени објекти и останува уште проценката комисијата која што врши проценка на штети оваа недела да дозаврши работата конкретно до петок 36 за сета потребна документација се подигнува од архивата на општина Охрид онаму каде што најголемите штети се дефинитивно во градот земјоделските површини, тоа ќе оди преку подрачната единица на Министерството за земјоделие.